Штип изминатите два дена беше Европа во мало. Седумина градоначалници и нивните делегации од Бугарија, Полска, Шпанија, Италија, Португалија, Романија и Македонија дебатираа за придобивките од Европската Унија, а во рамките на проектот Обновена Европа. Нели Петрова, координатор на проектот од Бугарија, е задоволна што на средбите отворено се разговарало за Европа и евроскептицизмот и е задоволна од организацијата на домаќините. За това, че имахме възможността да чуем мнението на Имавме можност да го слушнеме мислењето на држава која не е дел од Европската Унија и за тоа какво е мислењето за овој сојуз, за еврооптимизмот и за евроскептицизмот во Европската Унија. Така да средбата беше многу добро организирана. Имавме можност да се запознаеме со културата и историјата на Македонија. Bé, la primera impresión Мило ни е што сме овде. Организацијата беше добра и се надевам дека и вие ќе станете дел од Европската Унија. Eu tive uma excelente impressão, porque fomos aqui muito bem acolhidos. За нас исто така е големо искуство што разменивме мислење и искуства со земја која што сѐ уште не е во Европската Унија. За нас беше добра лекција да размениме идеи со градови од Романија, Шпанија, Полска, Италија и од Македонија. Претставници од Општина Штип кои се домаќини на конференцијата Европа и евроскептицизмот забележуваат дека се задоволни што деновиве го слушнале мислењето на членките на Европската Унија. Најважно за нас како домаќини беше да ги запознаеме овие градоначалници и овие делегации од шест градови на Европската Унија со Штип, а со тоа и на Македонија. Некои од делегациите, како што се, на пример, на Португалија или пак, да кажеме, на Полска, за прв пат доаѓаат во Македонија, а не само во Штип, и беше важно да видат дека ние сме развиена земја, дека имаме заеднички мисли, дека размислуваме за Европската Унија и за европското семејство. Следната средба на делегациите од седумте држави кои учествуваат во проектот Обновена Европа е во октомври во Португалија.